Македонските возачи плаќаат најскап зелен картон во регионот, па затоа го вадат само кога мораат, односно кога патуваат во странство. Кај нас ова осигурување со важност од еден месец чини 30 евра, а за една година 60 евра. Во поголемиот дел од земјите од регионот неговата цена е околу 10 евра, со тоа што е споен со домашното автоосигурување и се добива при самата регистрација на возилото. Иако долго време се најавуваше дека и оваа варијанта ќе се воведе и кај нас, сепак не дојде до конечна реализација, бидејќи тоа ќе го поскапеше основното автоосигурување, а со тоа и регистрацијата на возилата за сите граѓани, а не само за тие што патуваат во странство. Според информациите, македонските осигурителни компании годишно издаваат од 100.000 до 130.000 зелени осигурителни картони. Овој документ се издава врз основа на полисата за осигурување од автомобилската одговорност и е замена за полисата за осигурување од автомобилската одговорност издадена за матичната земја со важност за сите земји членки наведени во полисата. Зелениот картон е еден вид проширување на важноста на задолжителното осигурување од автомобилска одговорност и ги покрива евентуалните штети кои ќе се причинат на трети лица со управување на моторните возила при патување во странство, односно во земјите членки на системот на зелена карта. Цената на зелен картон на патничкото возило до 66 киловати на годишно ниво е 3690 денари, а над 66 киловати за една година е 5536 денари. Цената за патничкото возило до 66 киловати за месечно ниво е 1850 денари, а за возило над 66 киловати е 3075 денари. За влечните и специјалните возила, моторциклите, приклучните и работни возила, цената е 5536 денари. Цената за товарните возила и за автобусите е 17.222 денари, а важноста на годишната зелена карта е во рамките на времетраењето на полисата за автомобилска одговорност, односно истекува со регистрацијата.